На 300 метри од архитектонскиот бисер на Битола, Офицерски дом, во самото срце на градот, на широк сокак, со тргањето на тарабите се откри кичот во изградбата на така нареченото Кино Манаки. Изградбата на овој објект со големина од скоро 400 метри квадратни опфати период од два мандати на Талески, а за истиот се фрлени, според информации на Општина Битола, околу 900.000 евра. Оваа градба, иако беше најавувана како објект кој ќе се вклопи во старата архитектура на улицата и со својата автентичност ќе ве потсетува на старите конзулски денови од едно минато време, испадна да биде ругло на широк сокак. Објектот кој беше најавуван од страна на градоначалникот Владимир Талески и ДПМНЕ како архитектонски украс на широк сокак и автентична копија, тоест реконструкција на киното Корзо на браќата Манаки, денес чаршијата, битолчани, го нарекуваат гулабардикот на широк сокак. Наместо материјали кои ќе отсликуваат едно време, се искористени стиропол и пластифициран лим, кој на ниту еден начин не може да се вклопи во амбиенталноста на улицата. На потрошени милионски суми во евра, Битола и битолчани денес требаат да имаат објекти со кои ќе се гордеат и со кои ќе се фалат. Објекти кои ќе го претставуваат духот на конзулска Битола. Почитувани сограѓани, доаѓа време кога во Битола ќе биде вратено достоинството и угледот на Битола и битолчани. Доаѓа време за живот во Битола. Доаѓаат луѓе кои ја сакаат Битола.